испуштање на букви, препишување или читање. Огледално гледање на буквите се симптомите кои укажуваат дека детето страда од дислексија. Најчесто децата кои имаат проблем со читањето во училиштата се оквалификуваат како мрзеливи. Вака го започнува разговорот 25-годишниот Дамјан Николовски, на кој пред две години му е диагностицирано дислексија. Во текот на основното образование Николовски имал слаби оцени, но вложениот труд му се исплатил. Сега е студент на економскиот факултет. Јас конкретно не сум имал проблем, сум се снаоѓал многу вешто во сето тоа, меѓутоа знам дека голем дел од децата со дислексија имаат големи проблеми со социјалните врски, односно со однесувањето на врсниците, затоа што знаете, кога дете не знае да чита или пишува, нормално дека ќе биде на подсмев на останатите, ќе го навредуваат и така натаму, што понатаму доведува до многу големи фрустрации кај таа личност. Јас сум горд на мојата дислексија затоа што покрај сите потешкоти дислексијата навистина представува една голема дарба кај една индивидуа. Во државата не постојат статистички податоци за тоа колку луѓе страдаат од дислексија. Досегашните истражувања на Сдруженијето укажуваат дека околу 13% од популацијата во државата се соочуваат со овој проблем. Најголем недостаток е немањето на стручен кадар. За жал, стручниот кадар во Македонија во однос на дислексијата е на многу ниско ниво. На територијата на цела Република Македонија имаме 3 стручни лица, да кажам, за дислексија, што навистина е многу мала бројка. Се уште не се разјасните причините за појава на дислексија. Сепак, се погласно се говори дека дислексијата е дарба, а дислексичарите се креативни луѓе, со силна интуиција за решавање на комплексни животни проблеми.